нашата пресметка покажа дека некаде одржувањето на национален функционален систем на поддршка со сите сервиси, согласно сите стандарди, би ја чинел државата отприлика околу 6,7, 6,8, значи нешто помалку од 7 милиони евра, што годишно. Годишно на национално ниво. Што за споредбено со нашиот национален буџет е навистина еден мал, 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 многу мал дел, значи помалку од негде отприлика ние како што пресметавме 0,1 процент од нашиот национален буџет. Земајќи во предвид колку е ова прашање сериозно, особено тоа го гледаме во изминативе месеци кога медиумите известуваат, знаете како ја често добивам прашања, навистина ли е толку зголемено? Не, не е толку зголемено колку што сега е пренесено. И овие сексуални вознемирувања и сексуални насилства што ги гледаме врз деца не е дека не постоеле претходно, него сега навистина гласно се зборува за тоа.